И онака старата опрема и возила на тетовските пожарникари значително се оштетија или уништија во големиот пожар на 30. мај, па тие стравуваат дека во следна ваква поголема неприлика ќе нема со што да интервенираат. Изгорени или оштетени се многу црева и други делови од опремата, заштитните одела, како и возилата. Повеќе од 50% од цревите што ги потребиме и млазниците. Еве на пример ова. Тука може да слимите дека е расипена, не можеме да го употребиме више. Имаме цреви расипани, имаме камиони со дефекти, големи дефекти. Ние постојано преку медиумите даваме црвен аларм за јавноста, но сега е навистина проблематично, велат пожарникарите. Додека функционерите купуваат луксузни возила, тие гаснат пожари со камиони стари со децении и опрема која е веќе употребувана. Би сакал и би апелирал и докај врвот на државата да ни помогнат, да ни излезат во пресрет, значи со опрема, со камиони, со било што, не бараме ништо друго луксузно, но би рекол и за другите територијални противпожарни единици низ целата држава да им се помогне, не кога ќе се случи некој масивен пожар, да се интересират една недела или 10 дена после, да не заборават. При ваква состојба, пожарникарите нема да имаат сила за борба со поголеми предизвици. Ние нашето здравје, ете, го ризикуваме, го даваме за безбедноста и сигурноста за нашите граѓани, но и државата треба да мисли малку и за пожарникарите. Бидејќи, верувајте дека не само Тетово што се случи ова случка, ни цела Македонија, пожарството ние на многу ниско ниво. Дај Боже да не се случи нешто друго сега поблизу, пошто сварно ние сме уморени до крај. Во големиот пожар, над 15 пожарникари се соочија со задушување и дехидрирање. Двајца претрпеа и физички повреди.